zanata sam naučio, što majstori tu u Skopje koja sigurno ti majstori kao Cale, kao Tome, Malinovski ili Angelkovski, sigurno da bile u Franciji, sigurno bi bile svetski imenja. За време на пандемијата COVID-19, како и за време на појавата на алергиите, особено е важно да одржуваме хигиена на горните дишни патишта. Тоа ви кажува дека колку е одговорността во една фирма на еден моден креатор. Јас сум Александар Матовски. Чако, кој нас пораката е да бидете креативни. Зен. Сабота во 9:50 на Алфа